FitLife! Ти? Абе, си не струята сте ми изключили. Еве, сите сметки ми се платени. Што? Друга сграда. Струја. Овде виза, елада. Фиги. Бега. Ама со една пензија живеам без сине, бе грејот на бе... Бега, друга сграда, овде елада, виза. Ова друга сграда, бега. Фиги, бе, па. Се вребвала. Два Фиге. Сата чекам, два сата пред сграда, патам струја, еве, се мисли... Аде, други. Господ здраве. Се фиги, ја подо. Господ здраве да ти дае, бе си. Дай, бе грејот, пуштите струја, еве, платни сме. Ела. Чичо, а ти не знаеш дека баба млекото го дава по 2 денара поевтино? Каде бе синко? Абе овде бре у нама, у наше мало бре, ајде шали. Господ здраве ти даде бе синко. Шали бе, шали. Господ здраве ти даде бе синко. Ето. Морам изле малку политика. Види, другар, дай бре молим да вие ваши да не бидат толку нервозни вама да му кажеш, вама ме удари со врата у колено, си викам Зоран, сва срека, што не ти око овде на колено, сега немаше да видим со кого разговарам, изле. Што сакат? Што сакат? Ја сагам виза. Виза? Да. Какво? Зашто виза? Гречка за солун, бре. Солун виза? Да. Зашто виза солун? Види, јас сум бизнисмен. Сакам да отвориме бизнес у Зорин. Како бизнес? Како бизнес? Позласти чарица, бре. А, Солун не бизнес. Зошто, бре, така? Ти бизнес не. Ви, ја, ма дай молим те како тоа ми е. Ви дозволяваме овде грци, табо, сладкарници отварате по сластичарни милион фирми. Ма дай, зошто ние македонците да не можеме тамо на вие Игнација да отвориме по сластичарна, еј? Што е тоа бизнес? Што е тоа? Ма многу добар како не. А, па ти не знаеш зашто се боиш тие конкуренција? Види ова, ова нема ни еден грк тоа. Тоа бил добро ли? Пробај, молим те, на. На, на, на. Дај да видиш тоа, не му молим ти за така. Ева, на. Кало? Добро. Добро, многу добро, бре, да. Дај, молим те, виза да дајме, има да направиме ако треба што... Ова што е? Боза, бре, да. Види, бре, тоа. Нема ништо лошо, колјачи, боза... Рецепти, има, рецепти. Има, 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 има. Рецепти, не, тоа е тајна породишна. Колјачи, види, молим ти, тулјуба. Колјачи, да, не, ништо лошо, види, стави уште. Грчка, барљава, тулјумба, све, на. Бре, на, на, проба, на, индијанка, на, на. А, види, на, шеке, ништо, прва лига роба. Ова е грчка баклава, ниједен грк тоа не може да направи. Добро. Много добро. Дај, молим ти се, виза да ми дај, затвориме. Нема проба, направиме тамо корпорација, ако треба, Боро Рамис, Јорго тоа има да биде, бра, бизнис, 10%, хоп. Слуша се, ја, нема проблем. Мало риба, ја, нема. Нема. Идеш горе, Кирогли горо. Симитис? Симитис мене телефоно. О, и ја тебе виза. Ти? Нема проблем. Бе мене, ја политика мене не ме занима, бре, сум бизнисмен. Да, молим ти зома. Иди, бре, ова е риба. На, бре. Ма да, види што е тоа бре, оли. Кај, нема, нема. Слушай, ако не може ова, аз мисля да не. Дай бре, ако не бар друго, с бака да ви носам ја само тулюмби, колячи, боже што треба. У 9 са баре за цел персоналитет, ништо не треба. Ке носим колку треба толку, да почнеме бизнес само. Е, дома, сад. Ме разумеш, а? Овде. Да, види ти што прави овој наш бре, ПДП. Има Европа Европска тулјумба, бре, ја сега има. Иде Европа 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 тулјумба, бре, ја сега има. Кај да ја ќе ги шаљам утре овдека 50-60 хиляди души пред грчки конзулат, има секој по една тулјумба да земе, хеј, по една марка, 60 хиляди марки бре, хеј! 10% за тебе, 6 хиляди марки, хоп, меса, бре, кој ти ги дава бре? Размисли ти да ми јавиш, ово да подериш, утре ке дојдам пак, бре! КАПЕТАЕЦ!